Почитувани добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на Вести Плюс. Јас сум Јован Ѓорговски, денеска со Јован Деспотовски. Добро вечер и добро дојдовте. Благодарам за поканата. Деспотовски, месец и пол по внатрепартиските избори во СДСМ, на кои вие бевте кандидат за лидер на партијата. Како гледате сега на СДСМ и што очекувате од СДСМ до следните избори? Како гледам, и јас како и сите и членови на партијата, меѓутоа сите граѓани очекуваат да видат што е тоа што ќе го понуди партијата во овој период сега. Ајде, летни одмори се, како велиме, секој се дава 100 дена можност и новата влада во државата да покаже, да се организира, да се постави, ајде да бидеме честни, да дадеме 100 дена и за новопоставеното раководство на партијата, да видиме како ќе се организира и како ќе почне. Меѓутоа, повторно ќе кажам, значи и членовите на СДСМ, јас лично секако член на СДСМ, меѓутоа и граѓаните очекуваат многу брзо да видат што е тоа што ќе се понуди. Очекувањата се големи. Очекувањата се големи, бидејќи периодот во кој се наоѓа државата не е едноставен. Очекувањата се големи од владата. Видовме на почетокот дека имаме и тука најава за одредени, ајде да кажам, може би делумно и разочарување од сето оно што се најавуваше во предизборниот период. Така што потребна е силна позиција, ова не се само празни збори, потребна е за да е постојано и постојано подсетува владата на ветувањата кои што ги даде за време на предизборна кампања, кој што доби до вербата на граѓаните, меѓутоа потребна е силна опозицијска партија да дава предлози. Како работите во државата, не да се движат во вистинска насока, тоа дефинитивно мора се обезбеди, туку и како тие работи дојат многу побрзо. Затоа што работите во оваа држава се случуваат, меѓутоа од искуство на нас за 30 години сваќаме дека работите се случуваат меѓутоа многу побавно него што треба. Така што потребна е малце засилена динамика и тука СДСМ како втора најголема политичка партија во државата има своја не само улога, но и одговорност. По поразот во на изборите во мај се одржа еден отчетен конгрес, тој потоа се одложи. Очекувате ли некогаш да се одржи тој конгрес и дали има потреба да се одржи тој конгрес? Па знае некако после свадба тапани како што кажал паметно македонскиот народ, меѓутоа потребно заради тоа што и во 2021 тоа не случи. После локалните избори поразот тогаш едноставно имаше промена на раководството и причините заради кои што не се случи поразот тогаш никаш не се продискутира. Дефинитивно е потребно да се дефинираат причините и за поразот сега, иако дискутираме. Меѓутоа дискутираме во јавност, дискутираме и усе, меѓутоа никој што не е дискутирано и ставено на документ кој што ќе остане како основа врз која што ќе се градат политиките и следните чегори на партијата. Така што дискусија и дефинирање заклучоци за тоа што се случи, кои беа причините за поразот, мора да се отвори, мора да имаме еден документ кој што ќе произлезе на таква дискусија, кој што ќе не служи како поука. Како поука, како тие работи повторно не случуваат. Ако сакаме СДСМ да застане на нозе, да биде конкурентен и во догледно време се врати на водечката позиција во државата, тие работи, тие грешки по никоја цена не сме случаат повторно. Како според вас СДСМ се снаоѓа сега во опозиција по 7 години власти, дали може би потребно поголема активност на претеничката група, на пример, еве? Па реков, рано е да на пример не поднесоа интерпелација за Африм Гаши за скандалот со косовската председателка Виоса Османи. Треба ли да се поактивни барем во собранието? Ајде ги димензионираме очекувањата прво од претеничката група. Претеничката група поголем дел од луѓето се поранешни највисоки носители на партиски функции на функции во извршната власт. Јас мојот став за тие мои партиски другари го кажав и додека траеше постапката за избор на нов претседател во партијата, тоа е дека дел од тие луѓе на вистина можеби не би требало се појавуваат во прв ред и да дискутираат и да презентираат стави на партијата, затоа што јавноста ги препознава. Граѓаните ги препознаваат, членовите на партијата ги препознаваат како и неодговорниците за она што не се случи како пораз. Така што треба да ги и тука треба ги димензионираме очекувањето од прво кокава е пратеничката група, од кој се е составена таа пратеничка група, потоа дискутираме кои се активностите. Иако исто така се согласувам дека и со 1, 2, 3 или 5 луѓе, а тоа Левица многу вешто го покажи во минатиот состав на собранието, бога ми сега, можете да бидете гласни да влечете вистински потези. Се пропушти можноста се СДСМ да ја како да потврди, да зацементира улогата на водечка опозицијска партија и прва да го повлече потегот со интерполацијата. Тоа го направи Левица. И тоа мислам дека можевме да изиграме попаметно, можевме да иницираме па формирање на анкетен одбор или комисија, на која што сето она што се случи на аеродромот, поврзано со председателот на Косово, требаше се дискутира.
А не трябваше остави така површно да се затвори целата приказна и вината се лоцира кај или двајца функционери во МВР. Така што има огромен простор за активност во собранието, ми тоа пат ќе кажам. Очекувањата и лично моите ги димензионирам и врз база на сознанието кој се седи во пратеничката група на СДСМ, кој е профилот и повторно ќе кажам колку се активни па и другите пратенички групи. Е, кажавте кои се вашите очекувања, за сега останувате во СДСМ или планирате формирање на некакво ново движење? С мојот став го кажав и после изборите во партијата, тоа е дека јас останам член на СДСМ секако. Во СДСМ постои една здрава структура на луѓе која што и не само во рамки на изборите на партиските избори, туку и многу претходно. Покажа дека постои, дека живи, дека функционира, таа структура сега се зголемува, значи сакам да кажам дека има потреба да ги артикулира своите ставови, има потреба да препознае дека делот тие политики, вредности, интереси за кои што се, за кои што сака да ги види, постојат. Така што таа структура, тоа движење, енергија, крстате го како сака да постои, јас сум дел од тоа и ќе настојам со мојата политичка активност во наредниот период да го не само да го негуваме, така да го растаме понатаму. Таков здрав дух, прогресивен дух, движечки дух во СДСМ постоел од секогаш, во одредени периоди може би бил потискован и ставан на страна, меѓутоа е моја задача и моја одговорност ќе биде тој повторно испливан на повеќе. Би се кандидирале повторно за челната функција доколку се создаде таква можност? Па добро, тоа е хипотетичко прашање, меѓутоа знаете како американците велат, не е важно колку пати ќе се обидеш и нема да успееш, важно е последниот пат кога ќе се обидеш да успееш. Така што јас се водам по тоа мото. Имаме и жешко политичко лето. Премиерот Мицкоски уште при формирањето на владата кажа дека не очекува меден месец. Но што би рекле вие за првите 50 на дена од владата? Како се вика тоа, бебето кога почнува да продува, па паѓа често, ајде да бидеме, како се вика, да бидеме фер, повторно ќе кажам, 100 дена не за џабе се даде, ние од секојаш функционирале, само Македонија функционират во секоја развиена демократија, така да бидеме фер да ги оставиме уште. Меѓутоа, она што, ајде, ако веќе можеме да дискутираме за печатоци, делот, столбовите на кои се базираше, не само изборната кампања на ВМРО-ДПМНЕ, да туку и наназад политичката активност години наназад. На делот тие столбови имаме сериозни потврдувања, односно имаме навестување дека имаме сериозни потврдувања. Каде според вас највеќе потврли, најдобро? Па знаете како, доста се критикуваше борба со корупција. Преспанскиот договор беше една, односно обидот да се покаже малку разлика и дистинција со начинот на кој што СДСМ, да кажем, го спроведуваше преспанскиот договор, беше на почетокот со поврзани со заклетвата на новиот претседател и на новиот претседател на владата, меѓутоа мислам дека таа епизода горе доле се затвори веќе. Меѓутоа имаше во дел на практикување на власт. Знаете како, значи, посебно во делот на односот со коалицијските партнери од етничките албански политички партии, гледаме, го споменавте прески примерот со председателот на собранието, имаме актуелна тема сега исто и со користење, односто злоупотреба една наводна на службени возила, гледаме дека одредени теркови на однесување, кај посебно кај помаливе коалицијски партнери, кои што постоели предходни, кои што ВМРО-ДПМНЕ поприлично многу ги критикуваше со право, дека СДСМ беше власт, некако продолжува да течат и понатаму. И тоа не е добро. Меѓутоа, ајде пак ќе кажам, може би е прерано, веројатно е прерано. Јас навистина би сакал и во интерес на државата, и во интерес на граѓаните, граѓани сме на сите на оваа држава, живеам тука, моето семејство живе тука, би сакал навистина добар дел од сето тоа на кое што ВМРО-ДПМНЕ доби добар од граѓаните да може да се спроведе во пракса, така што ајде да оставим уште малце простор, нека поминат тие 100 дена и повторно ќе кажам, улогата на опозицијата не е само да седиме и да критикуваме од страна, да кажуваме што не чини. Мислам дека многу повеќе треба да се фокусираме на делот и на предлагање на конкретни работи, како сите тие работи за кои што се договараме дека треба да се спроведат многу побрзо него што треба. Министерот Стефан Андоновски најави проверка на проектите во Фитера, каде вие бевте едно време директор, со најави дека постојат индиции за сериозен криминал. Каков е вашиот став по ова тврдење? Мојот мандат таму беше во период до 2020, значи со пандемијата заврши. Во меѓувреме имаше две гарнитури раководни кои се променија. Апсолутно немам никакво право да се провери работењето на самата институција. Во периодот додека јас бев таму директор, стануваш збор за отворена, транспарентна институција која што
отчетно си ја вршеше работата и за секој најмал проблем или дилема која се појавуваше во јавноста, одговор секоја следеше. Така што досијата се отворени, документацијата стои на располагање, одговорно тврдам дека работењето во тој период на институцијата било сосема вред. Како гледате на најавите на премиерот Мицковски за дестабилизација? Председателката Силјановска Давкова вели дека нема потреба да се свика Советот за безбедност. Како вие гледате на тие најави? Знаете како има овој тип на реторика пробиваше во време на изборната кампања, меѓутоа и претходно. И некако заличува, пак ќе кажам, ајде, може би избрзуваме со заклучоци, се уште сме во овој период на 100 дена од толеранција, односно давање простор на новата влада да се организира. Меѓутоа некако подзаличено едно време поранешно на соработка на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ, кога се подхранува двете политички партии. Едната политичка партија ќе подигне малку реторика во делот на етнички прашања, другата следи и така се задржува високо на да кажеме на листата, на односно на кај вниманието на јавноста, или тоа некако и си ги мобилизира своите гласачки тела. Така што не можам да кажам дека ги не осети информации нормално, меѓутоа дека подзаличува на тоа, секако подзаличува. Можат ли септемвриските активности на ДУИ, најавените септемвриски активности да доведат до некаква дестабилизација? Па не би сакал да верувам дека тие активности биделе во тој правец, особено што знаете како сепак станува Македонија веќе земја членка на НАТО, и навистина мислам дека таа политичка енергија која што постои кај ДУИ, веројатно и кај ВМРО-ДПМНЕ, и кај сите политички партии, не се може би треба да ја фокусираме на работи кои се важни за иднината држава. Да дискутираме, да видиме што станува со процесот на отварање на преговори за членство, бидејќи институциите на Европската Унија веќе се формираат, односно ќе се формираат во наредните месеци, да видиме што ќе се случи со изборите со Бугарија, да видиме што е со наветување на ВМРО-ДПМНЕ дека ќе понуди нов, да кажеме, ново решение или ново компромисно решение во делот на билатералните односи со Бугарија. Така што повторно ќе кажам, може би таа политичка енергија треба да насочиме кон прашања кои се врзани со еднината, а не кон прашања, значи етничките односи за кои што верувам дека се дел од минатот. Добро, тие кажаа дека очекуваат стабилна влада во Бугарија за да разговараат со новите власти во Софија. Што очекувате ве доколку тоа се случи, доколку добиеме стабилна влада во Бугарија, што очекувате понатаму? Најавите ве тие ВМРО-ДПМНЕ излезе со своја понуда, да кажеме, на изборите пред граѓаните, доби можноста тоа да го спроведе во пракса, така што повторно ќе кажам, јас како и сите останати граѓани очекувам да видам што е тоа што ќе го дадат како понуда. Ќе се навратам повторно на најавите за можна дестабилизација, колку е опасно играњето на етничка карта во моментов? Особено за секоја одлука која што се носи. Еве, например, последен пример е именувањето на началникот на генералштабот Лавчиски, дека бил незаконски напреден од обвинувањата со одстрана на албанската опозиција. Колку е опасно сега да се игра на таа етничка карта за секоја одлука? За етничката карта е секојаш опасно да се игра. Меѓутоа, пак ќе кажам, зверам дека тоа е корпус на прашања кои што ги затворивме прво со рамковниот договор, втори со начинот на кој што, да кажеме, државата тргна напред. Ако ние пред 4-5 години успеавме да станеме членка на НАТО, мислам дека фокусот, целиот фокус, енергијата, политичката енергија кај клучните политички партии мора се насочи во тој правец. Така да повторно отварање на теми поврзани со меѓуетничките односи, навистина не мислам дека му иде во прилог на било кој граѓани на оваа држава, без разлика на политичка, етничка или верска припадност, освен на очигледно, тоа се покажа во минатото, на дел од политичките елити. Се покажа дека кога одредени политички партии немаат што друго да понудат на политичката сцена, зборам во делот на економијата, реформите и така натаму, секој се дрзнуваат да изиграат на, односно се потегнуваат да изиграат на картата која што во минатото носела многу тоа етничката карта, меѓутоа навистина мислам дека времето за тоа е веќе. Добро, го споменавте рамковниот договор. Како гледате на пораките минатата недела за време на одбележувањето на годишнината од рамковниот? Пред се од ДУИ. Па во контекст ново што го зборуваме, тоа е дека кога немаме што друго да понудиме, се потегнуваме за, така да очекам дека и политичката партија ДУИ навистина веќе ќе свати дека заврши времето на играње на картата на меѓуетнички односи. Колку печатокот дека сада само дека беше на власт беше во подредена позиција во собствената влада, но и односот на дел од министрите на ДУИ ја чинеше сада само на последните избори? Па тоа е едно од прашањата за кои што треба, поврзано и со на претходно што ја прашавте дали треба се случи тој чеден конгрес. Да, тоа е едно од прашањата за кои што треба да се дискутира и за кои што треба се донесат конкретни заклучоци. Не станува збор дека помалиот коалицијски партнер од етничка албанска, значи етничката албанска, значи не станува збор за тоа дека СДСМ бил, како се вика тоа, кираџија во собствената влада на етнички албански политички субјект, туку на помал политички субјект.
што ја намалува потенцијата или впечатокот на потенцијата на СДСМ да владе. Не сакам да се случи утре во ситуација кога навистина СДСМ ќе биде конкурентен. Повторно да ја преземе палката на власт, тоа да не чини непревземање на власт. Заради тоа што граѓаните нема да бидат убедени дека ние имаме капацитет, знаење и можност да ги водиме и спроведуваме политиките во собствената влада. Заради тоа од грешките во односот со ДУИ во владата, мораме да извадиме заклучоци и мораме да извадиме правила на игра за понатаму. И затоа мислам дека тоа мора се случи час поскоро. Сметате дека тоа беше најголемата грешка на меѓу другите, не мислам дека е тоа, меѓутоа знае дека како ниту вие ниту јас било кој и во студио и граѓаните што не следат, не би гласал за политичка партија за која што не веру дека може го спроведе тоа што го зборува и тоа што го вето. Не заради тоа што нема не им веруваат дека лажат, туку затоа што не им веруваат дека се способни да се справат со некој со кој што утре ќе седат заедно на вас. Спотовски, ви благодарам за гостување. Благодарам за поканата. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието и останете со програмата на Канал 5.